Почитувани граѓани, почитувани новинари. Со одговорниот и домаќински пристап на институциите предводени од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, успеавме Македонија да ја направиме земја лидер по искористеност на средствата од ИПАРД програмата. Од држава која огромен дел од средствата од европските фондови не ги користеше и ги враќаше назад, денес речиси и да нема општина каде не е реализиран или е во реализација некој проект финансиран од ИПАРД. Владата, предводена од СДСМ, во период од 2017 година до 2022 година, има склучено 2363 договори со финансиска поддршка од 80 милиони евра, од кои 60 милиони се од Европската Унија преку ИПАРД 2 програмата, а 20 милиони евра се национално кофинансирање. За ИПАРД 3, Европската Унија за нашата земја одобри 97 милиони евра, додека заедно со кофинансирањето од државата и апликантите, вкупната вредност на програмата ИПАРД 3 достигнува 210 милиони евра, средства кои треба да се реализираат во следните 7 години. За дополнително да се зголеми интересот и реализацијата на проекти, со новата ИПАРД 3 програма предвидуваме можност за авансна исплата до 50% од финансиската поддршка. Она што треба да се напомене е дека ова се неповратни пари. Тоа не е задолжување на нашите граѓани. Тие пари на Европската Унија не треба да ги вратиме, а со нив ќе се финансираат проекти во земјоделството, во инфраструктурата, во нови работни места и локален економски развој. Сето ова, почитувани, е потврда колку е важна нашата интеграција во Европската Унија. Со почетокот на преговорите, со отварањето на првите поглавја, средствата од европските фондови дополнително ќе се зголемат. Тоа значи повеќе пари за нови капитални проекти, за развој, за поддршка на отварање нови бизниси и за проширување на веќе постоечките. Затоа, како парламентарно мнозинство, продолжуваме со реализација на потребните реформи, на мерки и политики што значат европеизација на нашето општество. Ви благодарам.